Грција се искачи од петото на четвртото место како трговски партнер на Република Северна Македонија благодарение на интензивираната соработка која произлезе од преспанскиот договор, изјави министерот Бујар Османи на средбата со неговиот грчки колега Никос Дендиос. Јужниот сосед има повеќе од 1 милиард инвестиции во земјава и повеќе од 20.000 работни места пред започнување имплементацијата на гасниот интерконектор со Грција. Најдобар индикатор дека политичките односи се развиваат во добар правец се економските индикатори. Задоволство беше да ги комуницираме бројките од овие 8 месеци од оваа година, кои што покажуваат зголемување за дури 20% на трговската размена помеѓу Република Грција и Република Северна Македонија, достигнувајќи дури 400 милиони евра трговска размена. Дендиос го поздрави нашиот показател за прилагодување, кој рече дека е особено висок, и одлуката да ја напуштиме идејата за 19-тиот век и да се насочиме кон 21-тиот. Изрази задоволство за промената на името на улицата Филип II во Стив Наумов и новото име на археолошкиот музеј, археолошки музеј на Република Северна Македонија. Би сакал да ги препознам и да ги признам моето задоволство за тие ваши чекори. Од отстранувањето на денешната табла, точно надвор од зградата на која што се наоѓаме, една табла која што беше поставена во други времења и го поставуваше кралот Филип II, таткото на Александар Велики, и договорени сме взаемно дека вашите предци не се наоѓа на Балканскиот полуостров во тој период и нема можност да бидат, да војуваат во подводство на Александар Велики во длабочините на Азија. Благодарение на добрососедските односи, заклучија брзо се реагирало за гаснење на пожарот кај Гевгелија. Османи изрази благодарности за 20.000 вакцини кои нашата земја ги доби од Грција. Се разговара за отворање на нови гранични премини, но се уште немаат конкретен одговор. Меѓусебната соработка во справување со емигрантската криза била една од темите на разговор. Меѓусебната соработка во справување со мигрантската криза беше исто така една од темите на разговор помеѓу Османи и Дендиос. Those humbugs.